За 6 часа полицијата им напиша казни на над 50 возачи на велосипеди и мотори во регионот. Ова е резултат на засилена акциска контрола која резултираше со 53 изречени санкции на возачите. Од кои три се исклучени од сообраќај, на 33 издадени им се прекршочни платни налози, седум писмено се опоменати и 10 се повикани на сообраќајна поука. Контролата е продолжение на напорите на Секторот за внатрешни работи Штип да се подигне сообраќајната култура, но и да се намали бројот на незгоди и да се почитуваат сообраќајните правила. Затоа од СВР Штип апелираат, особено до возачите на мотоцикли. Да бидат внимателни и одговорни во сообраќајот, да внимаваат на правилата за ограничување на брзината и да користат кацига и останата заштитна опрема, со што ќе придонесат за лична безбедност и безбедност на останатите учесници во сообраќајот, како и намалување на бројот на сообраќајни незгоди со потешки последици. Освен контрола на мотоцикли, од СВР продолжуваат и со акциски контроли на автомобили, а особено внимание ќе се обрне на брзината и управување под дејство на алкохол.